Solferino, mal grad vo severne Italija, vo Lombardijskata nizina. Ovdeka vo 6 časot iz utrina na 24. juni 1859 godina na bojnata linija dolga nad 8 km započna jedna od najstravotnite i najkrvavite bitki na 19. vek među 150.000 sojuznički vojnici na Italija i Francija i 170.000 avstrijski vojnici. Vo ovoj sudir lugeto se ubiva vo grupi poedinečno. Se gledaše stravoten međuseben kolež. Lugeto padja na site strani. 24 časa podocna, na 25. juni, utrinskoto sonce ogreja jedno od najstrašnite gletki što togaš možeše da je predstavi čovečkata fantazija. Na dolžinu od okolo 20 km ležeja rasfrljeni okolo 40.000 raneti i 30.000 mrtvi. Bojното pole beše pokrijeno so leševine ludje i konji i mešavine od krv i kal. Patištata, grmuškite ili vadite, se crneja od mrtvite tela i iljadnici osakateni. Smrtno ranetite moleja da bidat ubijeni. Na sekoj čekor očaj i beda. Na sekade se baraše pomož, no nemaše tolku race što bi možele da im pomognat na tije unesrekeni. Međutoa, po bojното pole odeše jedan čovek vo bela obleka i nastojuvaše da im pomogne na ranetite, na polumrtvite, na site unesrećeni. To beše Henri Dinan, običen švajcarski građanin koji slučajno se najde tuka. To beše očevidec na stravotnata bitka i gletka na bojното pole. Sve to kaj nego pobudi dlaboki čuvstvena čovečnost, bezgranična ljubov kon nastradanite i iskrena želba da im se pomogne. No toj beše eden sprema 40.000. Kako možeš jedan čovek da im pomogne na tolku nesrećeni ludje? Sepak Dinan im pomogna. Ne naranetite od Solferinskata bitka, tuku naranetite vo idnite vojni. So izlegovanjeto na negovata knjiga Sećavanje na Solferino, Dinan uspeja lelecite na Solferinski raneti da gi čuje celiot svet. Vo ta svoja knjiga Dinan postavува prašanje. Smeje li Solferino da se povtori? Ili treba nešto da prezememe vakvite nevolji voidnina da se ublažat ili onevozmožat? Ovi je negovi misli, plodonosната работа i napori gi prifati javното мнение во цела Европа. Благодарение на неговата идея, создаден е Црвениот крст, најхумана меѓународна организација каква што човештвото до тогаш не видело. Затоа и родениот ден на Henri Dinan, основач на Црвениот крст, 8. мај, е наедно и светски ден на Црвениот крст, црвената полумесечина и црвениот лав и сонце. Црвениот крст, организација што во својата работа се раководи од 7 начала: хуманост, човечност и човеколюбие, непристрасност, неутралност, независност, доброволен карактер, единство и универзалност, денес во целиот свет е прифатена од 120 држави. Од тука произлегува и традицијата 8. мај, светскиот ден на Црвениот крст, секоја година да му се посветува на еден од проблемите за кои светот е посебно заинтересиран. Годинава, 8. мај и неделата на Црвениот крст, 5. до 15. мај, му се посветени на крводарителството и се спроведуваат под мотото "Дајте крв, спасете живот". Активностите што ќе се водат во целиот свет и во нашата земја имаат за цел поттикнување на принципите на доброволно давање крв и зголемување на бројот на крводарителите. И во нашата република, под знамето на Црвениот крст, се развива мощна жива активност на овој план, со цел оваа хумана и благородна задача да стане чест на секој наш граѓанин. Една телевизијска екипа посети повеќе населени места низ Македонија и водеше разговор со повеќекратни дарители на крв. На сите им беше поставено едно исто прашање: што ви беше и што ви е основниот мотив повеќе пати да навратите во заводите за трансфузија давајки крв?
Прашавме и неколкумина што добиле крв. Како се чувствуваат тие? И да не должиме многу, еве ги нивните одговори. Миналата година имаше еден узбудлив момент во нашиот колектив, бидејќи ние сме најблизо до селото Балван. Настана една саобраќајна несреќа во која погинаа двајца другари. Еден беше работник во Астибо, другиот не знам каде, и една со нив патуваше и една млада лекарка која е волонтер во нашата болница. Мене посебно ме узбуди. Јас отидов на терапија, беше ми повредена ногата и јас се научив дека оваа другарка лекарка се спасила некако, останала жива. И јас бев еден од учесниците кои дадоа крв за неа и беше ми многу незгодно да ја кажам дека јас сам од тие, али јас во себе лично се радував што еве она останала жив, сме го спасиле животот. Па видите, тоа беше на 22.11.65 година. Уште за тргањето овде на 6-тиот километар од Велес, значи стана тој сообраќајен удес, во кој што јас на место изгубив едната нога, а другата ми е повредена на 8 места искршена. Значи тој период од повредат, од удесот до моето освестување, така речено, проведено прилично големо време, што тој период ја не го паметам. Така да е некоја филмска лента исечена од моето сеќавање. Тоа се односи негде на едно 15-20 дена, што сум бил у кома, или сум доваѓал повремено у свес, па сум се губил и така. Благодарение на дарителите на крв од градот и од армијата, значи јас овде во Велес имам примено 9,5 литра крв одма. Ако не е била таа крв што мене ми е дадена во Велес, практично јас можам да кажам дека ја денеска не би бил меѓу живите, можда не можда, ами веќе бил 10 пати заборавен овде. Значи, након примањето на крвта и тешките операции кои беа изведени у Велес, бе пребацен во болницата во Скопје, каде се покуши со пластични операции да би се закрпат раните кои беа настанати во удесот на десната нога, која ми остана моја. Меѓутоа не се успеа од тоа, значи отидов во ВМА у Белград на лечење. Таму наново примив 4,5 литра крв. Сум модел неколку пати да давам доброволно крв. Од страна на лекарите сум упозоруван дека ќе биде мојата здравствена положба загрозена и не би смеел да давам крв. Меѓутоа на својата фамилија и на своите деца и на своите најблиски секогаш им советувам да во секое време во таков момент бидат тие кои ќе дадат крв за да може да спаси човечки живот. Отидовме во Шип, кога не прегледаа крвта добра, висок, тогава бех и попун, само млад годините. И доктор Митрош ми одбија, кога се прегледаа сите, не може истата група, па ме поврнаа, викнаа, и јас дадех тогава и директна трансфузија и останах 3 дена тамо, как да ви кажам, да не ми се случи нешто од и прв пат тогава. Тогава 3 дена поминаа, пушчиеме, 20 дена ми даде одмор. И од тога и до сега стално давам кој кога ме викне и секој пат, ник пат не го одбивам. Имам пат многу пати дадено, 17, поправо 18, 17, 3 години по 17, првото 18. Сега да видиме колку, оваа година колку пати ќе биде. Последниот пат дадовте за една родилка. За една родилка, Шипнекна вечер. Како беше тоа? Како името? Не. Како беше? Кој ви замоли? Па, мажови дојде дома, она од Оравица, село Оравица. И дојде, ќе дојдеш. Ќе дојдам, викам, станах облечех се околу 9 сата, седно приватно фичек. Дојдеме двојца да деем и се врнаваме. Тоа е што ме тера да дадам крв, да се спасе човечкиот живот. Од него нема поскапо.
И не само кога ме викнат, и сам чим чувам на радио некој повик или некаде, јас сам се пријавам и идам до Скопје и дадам и се вратам. И многу и овие Орел, Радовиш транспорт, Осен транспорт Македонија, колко да е пун, дека речам, там ми застануват. Идеме ние, например, тројца, радовишки шофери што возат, па кога останувам у Скопје, следнат патниците, автобусот не однесе до болница и не почека за 10-15 минути там, скоро дадем и па се врнеме силите, ова исти автобус да донесе до автобуска и назад се врнем. Тоа беше една породилка, нејзиниот маж чак и не го познава. Он е од село Штурово, дојде во нашата работна организација, тогавашната земјоделска задруга, и плачејки одеше од еден до друг работник да му се помогне, бидејќи да неговата другарка во Штипската болница се наоѓала во критична состојба. Јас видов, како доброволен дарител на крв, се пријавих, но не најдов на добар одзив во моментот, така да, познавајќи ги другарите кои дават крв, се обратив до предпријатието за обработка на тутун и фабриката Декортекс, така да отидовме цел автобус, од помалите автобуси беше, тоа беше еден автобус од 30 седишта, и дадовме крв, разбира се, рачунаме да сме спасили еден живот, а тоа е што таа жена е ден денеска меѓу живите. Тоа беше, ми се чини, во 62 година, кога неден мој мајстор, брат му беше тешко болен пред операција и се бараше крв. По молбата на мојот мајстор се јавив како доброволец за крв и отидовме во болница да ни земат крв. Дадовме на луѓето овај крв и се изврши операција успешно и човекот оздрави. И после човек кога го среќава вака на пат или кога одеше на работа или од работа, кога го гледав и секој си велев, еве, може би од мојата крв човекот оздравил. Тоа е една хумена работа и не ми пречи ако некој ме покани или ипак доброволно дадам на некому крв. Знам дека ќе му помогнам на некому, дека ќе му биде потребна мојата крв. Ја исто имам како колегата, ако мога да го наречем колега, имам исто дадено пуно пати крв и би дал у секоја доба и мислам дека би било тоа хуманост, како што го нарече колегата. Па видете, денес сообраќајот е голем. Луѓето купуваат коли, сообраќајни несреќи секој ден се дешаваат. Пуно повредени, па нашата крв може да биде потребна во секој момент. Мислам дека тоа нема да биде на одмен да секој млад човек даде крв. Тоа не пречи ништо. Ние толку пати имаме дадено крв. Досега не сме осетили нешто, дали некој недостаток, мислам, од нашата дадена крв. Јас ќе ви кажем еден случај. Внука ми беше оперисана во Скопје, имаше потреба за крв. Јас се јавив доброволно со мојот брат, отидовме, дадовме. Меѓутоа, пред време пред нас имаше дадено крв на внуката, ние си рековме нека остани, нека се најде за некого, без разлика дали е мојата внука или не е. Треба да се спаси нечиј живот, кога некој можел да го спаси ова животот на мојот близок, значи нека е мојата крв се најде за нечиј близок. Се до сообраќајната несреќа која ми се случи 71 година летото, јас не знаев што значи тоа да значењето не го знаев на крвта. А до тогаш бев 3 пати крводарител во средна школа и војска. Но кога сватив дека крвта представува нешто најдрагоцено за човекот, со тоа може да се спаси еден човечки живот, јас на сите граѓани
и пријатели би му препорачал да што можат да дават повеќе крв. А кога тоа почувствувате дека крвта е течност што може да спаси живот? Тоа го почувствував после саобраќајната несреќа која ми се догоди 71 година летот. И за време на тие хируршки интервенции јас имам примено 7 флаши крв. И значи со тоа сваќам дека животот мене ми ги има спасено некој друг кој што има дадено исто така крв како и мене, како и јас. Тоа се случуваше во Прилеп. Да, во Прилепски медицински центар. Тука беа извршувани операции. Сите операции беа тука извршувани. После тоа дали вие некој пат дадовте крв? После тоа се уште немам дајно крв, но со моето правување јас и понатака би дал крв. Колку пати досега имате дадено крв? До сега сум дал 16 пати. Што е тоа? Каква мотивација имате за давање на крв? Што е тоа што ве мотивира? Јас мислам да дадеш крв, тоа е една чест, една хуманост, да се спаси еден живот на дете, на мајка со дете. И на разни случаи, кога има разни повреди, сообраќајни несреќи и слично. Секој пат мислата водилја да дадете крв, веројатно ви била таа. Да. Дали досега сте дале крв само заради ова или од уште некои други побуди? Па видите, тука има и некои си други побуди. Например, кога се работи за некоја си акција, кога треба помош на други луѓе да му се даде, не мора во нашата земја, за помош на други, како што имаше случаи порано. Па и тоа е една хуманост. Јас мислам дека сите треба таа хуманост да ја поштова и да бидат поактивни. Како се чувствувате кога дознавате за кого била употребена вашата крв? Па јас тогаш сум пресреќен. Пошто мислам дека таа крв ќе му помогни за да го спаси својот живот. Ова кој пат ќе ви биде да дадете крв? Па сега, како што реков, 16 пати дадов, овој ми е 17 пат. Има примери кога некој ќе разбери дека сум дал крв за него. Тој просто ми нарекува: ти си ми татко, ти си ми брат, ти си ми најголем пријател. Ова твојава хумана апел, хумано давање, не можам никога да го заборавам, дори сум жив. Значи, такви луѓе ме поштува од дарно порно. За да станам јас дарител на крв, за мене беше 26 јули 1963 година, кога беше земјотресот во Скопје. Веста за земјотресот мене ме трогна и одма на првиот повик јас се јавив за дарител на крв. И тогаш дадов и од тогаш до денес редовно давам крв. Значи, таа течност е толку важна што значи, спасуваме човечки животи. Голема гордост е за секој дарител кој што дава крв. Значи, иако е анонимен, сепак за него е гордост, бидејќи спасува живот. Ќе сакате ли да го опишете тоа чувство, кога некој пат почувствувате и самите дека со вашата крв сте спасиле, сте му помогнале некому? За мене таа помош е неизмерливо висока, кога дознам дека јас со мојата крв сум спасил живот. Треба сите останали да тргнат по тој пример и да ова хумана акција се омасови во нашето општество. Исто така, таквата течност е многу важна и како резерви, како на Републиката, така и на општините. Мислам дека претежно младите луѓе треба радо да ја примат ова хумана акција и бидат спасители на животи. Дали некој пат сте помислиле кому се дава таа крв? Дали сте заинтересирани на која возраст, на која генерација, на кој е примачот на таа крв? Обично, ова крв се дава на луѓе унестречени во сообраќајни несреќи, во породилиштата, при операции разни, во операционите сали, во клиниките и така натаму. Заради тоа, сепак таквата крв се дава, значи, сепак за млад свет, за млади луѓе кои што треба да го спасат својот живот. На работна акција прв пат дадов крв.
се случи да еден другар 47 година на мелиорацијата на Струмишко поле на изработката на каналот се повреди и се упати апел до сите бригадири да дадат крв. Јас се јаев и тогаш прв пат дадов крв, имајќи во предвид дека тоа ќе помогне на повредениот другар. Од тогаш неколку пати давав како ученик во училиштето Здравко Цветковски во Скопје, а потоа во работниот колектив тука. До сега имам дадено 33 пати крв. Иначе, лично мислам да не е доволно човек да биде само и крводарител, него во овие услови на потреба од крв, потребно е да ние крводарители се повеќе ангажираме и на умасовување на нашето друштво. Во нашиот колектив, поред останалото, формиравме и одбор на крводарители, во кој одбор имаме представници од најактивните крводарители во колективот и активно работиме на некој начин да го умасовиме друштвото. Резултатите не се најповолни, бидејќи во првите години, пред 2 и 3 години, имавме тродупло поголем број на активни давачи на крв. Во последно време осеќаме стално опаѓање на бројот на членови. Ми се чини да на овој проблем треба да се ангажират првенствено раководителите на градот, а потоа и раководителите на фабриката, како би дошло до умасувањето и решавањето на овај проблем, бидејќи тоа е еден проблем кој на никаков друг начин не може да се реши, него само преко активно учество на општествено-политичките организации, друштвено-политичките работници и првенствено раководителите. Најголем проблем представува вклучувањето на интелектуалците во друштвото на крводарители. Поред останалото, еден од проблемите на нашето друштво во Македонка е сталната борба на спречување на давање крв за пари. Тоа е еден проблем и втор проблем е на спречавањето на давање на роднинска крв за спасување на нечiji живот. Затоа што ние знаеме да кога човек има домашен проблем, треба да му се спаси дете, мајка, сестра и така натаму, ние многу лошо правиме кога него го ангажираме тогаш и неговата крв да ја дадеме. Тоа и за него не чини и за онај што ја прима не чини. Затоа ние водеме преко нашето друштво тука во Македонка и една таква политика да на некој начин го спречиме тоа. Прилично се ангажиравме и преко Црвениот крст да, ако ништо друго, барем крводарителот кога има проблем во фамилијата, да негова брига не биде тоа, него да тоа биде брига на медицинскиот центар. Да тој обезбеди крв, ако треба нека ја набави од странство, важно е да крводарителот не мисли на тоа. Затоа што крводарителот треба да биде спремен во секој момент да помогне на оној што му треба крв. А кога него му треба, тогаш треба други да мислат за тоа, а не тој за својата фамилија да мисли. Вие 2 пати имате дадено крв. Да. 2 пати или повеќе пати? Јас имам дадено повеќе пати, само 2 пати сум пишан како дарител, значи крв, а имам дадено по потреба 3-4 пати. Што е мотивот? Што ве тера да давате крв, да дадете крв? Мотивот првиот пат беше ме натера што моје дете лежеше в болница и имаше потреба за крв. Имаше и порано потреба за крв, јас појдов еднаш за некој внуче да дам крв, само крвта ми беше малку слаба. И повтор пат кога појдов за моето дете, крвта ми беше подобрена, јас дадов тогаш и осетив некој болка на срцето што се вика оно кога имало потреба и од тогаш наваму исто и за тетка своја дадов, се правеше од некој тумор, нешто од рак. И за неја дадов исто и после кога идеја во фабриката исто се пријавив како редовен дарител, значи ќе бидам од сега натаму. Тоа е чувството да се спаси живот. Да. Колку пати до сега сте дали крв? 117 пати. 117 пати. Што е тоа што ве тера да дава крв? Ништо, лично моја добра волја. Само ваша добра волја? Да си помогнем човек
koji je prinudan za to. Да му помогнете, Да помогне. да спасите живот. Кога прв пат сте почнале да давате крв? Prvi pat 43. godine. 43 година? I 3. godina. Каде тоа? U Zagrebu. Во Загреб, тоа за време на ратот. Za vreme na ratu. U odredu partizanka sam bila. Партизанка сте биле? Ja. И во одредот U odredu. дадовте крв. Dadavme krv za borci naši. За борците. Jest. А после тоа редовно давате? Posle redovno sam, kak je bila potreba. Вас ве викаат? Vikat me, doma mi dojdet, vikat me. Koga je nužno, odejme sami u bolnica. I tako. А која крвна група сте? 0. 0. Значи универзален давател сте. Ja. Вашата крв може да ја прими секој. Može. I sin mi je isto Нулта група. 0. I unuče mi je isto 0. Исто нула. Дали познавате некого кому сте дале крв? Poznavam ovde 3-4 ima što sam dala krv. Што сте им спасиле живот? Jest, u nas u Radovišu. Ima i od Strumica ima jedno dete što je padnalo od 3. sprat. I slučajno sam se trefila tamo u štip i zamolili su me doktori da dam krv i dala sam. Spasila sam dete.